честитам на организаторите оваа година, гледам дека патеката е одлично подготвена, дека има преку 100 надпреварувачи. Тоа е добро, оваа традиција да продолжи. И следните години повторно се гледаме. Јас се надевам дека третиот пат ќе дојдам и со ски и дека ќе бидам дел од надпреварот. Пелистер е секогаш атрактивен, Пелистер е секогаш убав, 365 дена во годината. А оваа година посебно, мислам дека задоволството е големо, затоа што, како што ме информира, и оваа скијачка сезона беше многу, многу успешна. Денеска практично, овој пелистерски велеслалом би требало да значи крај на скијачката сезона, иако гледам дека тоа ќе потрае и идната, и може би и таа следната недела натаму. Денес, по втор пат, по возобновувањето, го организираме пелистерскиот велеслалом. Има пријавено преку 70 такмичари во 5 ски дисциплини и една сноуборд дисциплина, нормално меѓу мажи и жени. Ова сезона до јануари месец беше доста успешна. Знаете, ни се случи една голема несреќа со опажарувањето на пленарскиот дом Копанки. Тоа малце не поремети во нашите планови. Од велеслалом го посветуваме на пленарскиот дом Копанки. Сите собрани средства ќе бидат наменети за обнова и реновирање изградба на пленарскиот дом Копанки.